Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преко етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101.3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Македонска забавна вечер во збор и песна со радиочасот Глас од Македонија. Пријатно слушање. Кажете ми свирачи вреш, доке ми засвирите. Кажете ми свирачи бре, што ке ми запрете, но кива празнувам и се радувам. Лудо среќа по една љубов голема, но кива празнувам и се радувам. Лудо среќа по една љубов голема, срце носам една слика. Нигде нема таква лика, нема како мојата Ана Аника. Срце носам една слика, нигде нема таква лика, нема како мојата Ана Аника. Кажете ми, другари бре, што ке се напиете, но кива празнувам и се радувам. Луда среќа по една љубов голема, но кива празнувам и се радувам. Луда среќа по една љубов голема, срце носам една слика. Нигде нема таква лика, нема како моја та Ананика. Срце носам една слика, нигде нема таква лика, нема како моја та Ананика. Драги дечиња, поздрав до сите вас и во ова ваше весело детско катче. И овој под себе представуваме со приказни приспивни за добра ноќ од мама Ана. Па да ги чуеме. Приказните на мама Ана. Алфеј и облаците што менуваа бои. Вре
vrijeme je za spijenje, ne li? No, da čitame nešto, može mamo? Može, mila. Ajde da je čitame prikaznata Alfej i oblacite što me nuvaa boji. Večerta tivko ja obvivaše skrijenata dolina. Еднорозите полека се прибираа во своите домови, засолнети меѓу волшебните дрвја во долината. Големиот водопад нежно шумолеше. Славејчињата пеа во гармушките, а бебињата еднорози цица и тонеа во сон. Само Алфеј се уште не беше во својот дом. Едно мало, бело облаче, меко како памукче, во подножјето на виножитото кое се надвиснуваше над големиот водопад. Не, Алфеј не беше дома. Тој летеше над скриената долина, обиколувајќи ја за последен пат пред да оди на спиење. Во еден миг, тој се вивна високо горе кон облаците. Ги расшири крилјата, ја поздрави месечината, неговата добра пријателка, и им прати нежни бакнежи над звездите што трепкаа на небото. Потоа реши да поскока малку по облаците, иако веќе беше изморен. Оп! Скокна на првиот облак. Не му беше прв пат да скока по облаците, но овој пат се случи нешто необично. Облакот стана розов. О, се зачуди Алфеј. Се прашувам, дали има вкус на малини? Алфеј се обиде да го проба облакот, но тоа едноставно беше невозможно. Разочаран, скокна на втор облак, а тој стана златен. Ох, си рече Алфеј, што се случува со облаците? Се заврти наоколу и забележа дека облаците ги менуваат боите. Од розова во виолетова, од сина во тиркизна, од жолта во портокалова, од сребрена во златна. Но тие не само што менуваа бои, туку и светаа како неонски светелки. Што ли се случува? Алфеј стоеше на еден поголем облак и чекаше да види што ќе се случи. Дури во еден миг си помисли дека сонува, оти навистина беше изморен. Сакаше побрзо да си оди дома и да си легне на своето обично бело меко облаче. Но, од друга страна, нешто не му даваше да замине пред да види што ќе се случи со облаците. И така, стоеше и чекаше. Во еден миг, облаците почнаа засилено да светкаат, а Алфеј полета над нив за да може да ги види поубаво. А кога свати дека всушност тие се подготвуваа да ронат капки дожд, Алфеј почна да се смее. Значи вака изгледаат облаците над скриената долина пред да заврне, си помисли тој и побрза да стигне дома пред да накисне. Но облаците не можеа да чекаат. Тие беа полни, преполни со дождовни капки. И одеднаш ги пуштија надолу, директно врз скриената долина. Алфеј леташе надолу бегајки од првите дождовни капки. Иташе кон скриената долина, која беше обвиена во сон. Сите цврсто спија, сите освен Алфеј. И никој освен него не ја виде разнобојната игра на облаците. Не ги виде капките дожд во секакви бои. Алфеј леташе кон дома. Речи си беше таму. Речи си успеа да му избега на дождот. Но оној првиот, розов облак, беше побрз од него. Тој пушти розови капки дожд што се стркалаа врз Алфеј, пред тој да успее да се скрие во белото облаче. Штом застана на својот мал облак, Алфеј го исплази јазичето и ги вкуси розовите дождовни капки. Ги вкуси и почна задоволно да се кикоти. Тие имаа вкус на малини. А потоа се мушна во своето меко облаче
кое сосема го покри и го заштити од дождот. Ги склопи крилјата, ја положи главата на облачестото перниче, ги затвори очите и го слушаше дождот како тивко тропоти на облачестиот покрив. А со тој тивок, нежен звук, дојде и сонот. Го обви дури и повеќе од мекото облаче и го понесе со себе далеку, далеку во земјата на соништата. Онаму, каде што патуваат сите мали еднорози, сите мали диносауруси, сите мали змеови, зајачиња, мачиња, слончиња, лисички и волчиња, сите мали дечиња кога ќе заспијат. Ете, и Биби си заспа, исто како Алфеј. Добра ноќ, Биби. Добра ноќ, деца. Ете тоа беше приказната од мама Ана. А мене што ми останува? Да ви посакам пријатен сон. Добра ноќ, драги дечиња. Помогнете ја радиопрограмата Глас од Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки и слично да продолжи да се емитува и понатаму, а и да биде дел од вас, почитувани слушатели. Емисијата на Глас од Македонија, што е во недела на радио, можете да ја слушате и на YouTube, ако отворите на Voice of Macedonia, каде можете да кликнете на subscribe. Со тоа ја помагате и самата радиопрограма, а истовремено е и бесплатно. Фирмата Neden Team Real Estate, специјалисти за продавање или купување на куќи, дека е тоа така, докажува нивната успешна 15 годишна пракса во бизнисот, било за куќи, фарми, бизниси, но и специјалисти за да ви овозможат на најлесен начин да добиете моргич доколку ви е потребен.
Затоа за реновирање, лисинг, купување или продавање на неподвижен имот, препуштете го тоа на неден тимот, телефонирајте уште денес до Васко Недановски на 647-333-9628 или 905-877-8262. Дали сакате да купите ауто, да лисате од марката на Volkswagen или пак ви треба поправка на вашата кола или пак некој дел? Тука меѓу вас е нашиот сонародник Васил Кајчевски со телефон 416-725-6335. Квалитетот на колата од марката Volkswagen е познат и загарантиран из целиот свет, а со тоа и квалитетниот и за поволна цена сервис што ви го нуди нашиот сонародник Васил Кајчевски. Доволно е да го завртите телефонот 416-725-6335 и побарајте го Васил Кајчевски. И на солзени очи доаѓаш ти, ко ветро ти, во моите ноги. За прв пат те гледам, несрекна мила, о каков ли бол ми стопи твоите полетни крила. О-о-о, и моето цеке него примаш веке, бегаш од се што било дел на мојот свет, и плачеш и молиш за раздел, ба збориш за минуваш ти. А имаш ли сила да размислиш, мила, што ке сториш ти? Не оставаш мене за друга те земе, не те давам свету мој. Кажи да постои друг во животот твој. Ти плачеш и молиш за разделба, збориш за минулаш ти. А имаш ли сила да размислиш, мила, што ке сториш ти? Не оставаш мене за друга те земе, не те давам свету мој. Кажи ми, кажи да постои друг во животот единствена радост, од сонцето дар на љубав свет, на мојата младост. Но остануваш глуба и сосема друга, бегаш од се што било дел на мојот свет, и плачеш и молиш за раздела, збориш за минулаш ти. А имаш ли сила да размислиш, мила, што ке сториш ти? Не оставаш мене за друга те земе, не те давам свету мој. Кажи ми, кажи да постои друг, но животот твој. Ти плачеш и молиш за раздел, ба збориш
da minuvaš ti. A imaš li sila da razmisliš, mila, što ke storiš ti? Ne ostavaš mene, za druga te zeme, ne te davam cvetu moj. Kaži mi, kaži da postoji drug, životom moj. Нашиот радиокараван од Струга заминува во градот Ресен. Ресен, град во југозападниот дел на Република Македонија и седиште на Општина Ресен и представува административен и економски центар на областа Преспа, која е заградена со високи планини, Баба од источната страна, Галичица од запад, Бигла од северната страна. Локалната власт, деловни и важни институции се ситуирани во Ресен. Преспанското езеро, националните паркови Галичица и Пелистер му даваат на регионот посебна убавина.
Преспанското езеро е второ по големина во Република Македонија. Сместено е на јужната страна од Преспанската котлина, помеѓу планините Галичица и Баба, 835 метри надморска височина. Културата во Преспа датира уште од неолитот. Вија Игнација поминувала низ котлината за време на Римското царство. Постојат голем број на споменици на уметноста во регионот. Најпопуларен е манастирот во Крбиново, изграден во 1191 година Свети Ѓорги. Граничарството е развиено во Преспа, уште во минатото и се уште е присутно благодарение на Ресенската керамичка колонија. Колонијата представува дом за многу светски познати граничари од секаде за време на летниот период секоја година. Инаку, градот Ресен лежи во северниот дел на Преспанската котлина, од двете страни на голема река, а недалеку северно од Преспанското езеро, на надморска висина од околу 880 метри. Зафаќа површина од 402 хектара. Низ Ресен поминува магистралниот пат, кој на запад го поврзува со Охрид, кој е 36 км одделен од Охрид, а на исток со Битола со 32 км. Има умерено континентална клима со просечна годишна температура на воздухот од 9,6 степени Целзиусови и просечна годишна количина на врнежи од 717 милиметри. Инаку во антиката просторот на Преспа бил населен од горномакедонското племе Орести. При Филип II Македонски тие се цврсто споени со македонската држава. За време на Римското царство низ Преспа поминувал познатиот староримски пат, како што го викат староримски, односно македонски, Вија Игнација. Покрај него биле изградени повеќе населби и попатни страници. Едно од нив биле Скиританија, на чие место подоцна израснала словенската населба Ресен. Во 6. и 7. век во регионот се населува племето Брсијаци. Прв пат Ресен се спомнува како средновековна населба во една повелба на Душановиот законник од 1337 година под името Росне. Во еден попис од 16. век населбата е регистрирана како Ресне. За време на владеењето на Стефан Душан во 14. век, исто така како населби се спомнуваат и Јанковец, Любојно, Наколец, Нивици и Глобочани и самата област Преспа, рибари од Преспа. Во 18. век со развојот на трговијата и занаечиството, Ресен прераснува во мала градска населба. Во 1582 година Преспанската нахија го опфаќала пределот околу северниот брег на Преспанското езеро, но Ресен не се спомнува во оваа нахија. Подоцна во 17. век Ресен израснува во Касаба, која Евлија Челебија ја има спомнато, но надвор од Преспанската нахија. Овој патописец за градот кој го посетил во истиот век запишал: Ресен има 180 куќи покриени со керамиди, со само две мала. Населбата е обкружена со бавчи, а населението е христијанско и муслиманско. Има две џами, од кои едната е сместена во чаршијата, а во низиниот двор има медреса. Има и дервишко теќе, амам ан и 20 дуќани. Во Ресен, дури кон крајот на 18. век, започнале да се развиваат занечиството и трговијата, а со самото тоа јакнела и економската моќ на самите трговци и занаечии. Поради тоа, неизбежно било и оформувањето на чаршијата, додека самата населба прераснувала во економски центар на Преспа. Во почеток населбата добила градска физономија, за подоцна да стане и административен центар на турска власт. Истиот век, поточно во 1894 година, е осветена и катедралната црква Свети Кирил Методи, на кој осветување присуствувале голем број идни и угледни деци од Македонија. Иако навидум постои економски пораст во градот, поголемиот број граѓани се бореле за својата екзистенција. Експанзивниот начин на стопанисување не овозможувал добар животен стандард на населението. Поради ваквите состојби во Ресен и во неговата околина, голем број граѓани од села Преспа заминуваат на печалба во тујина. Најголем број од населението заминало на почетокот на 20. век во периодот пред и за време на Балканските и Првата светска војна, и тоа најмногу во прекуокеанските земји.
За време на Илинденското восстание во август 1903 година во Ресен и неговата околина се воделе жестоки борбиви. Иако дошло до ослободување на повеќе преспански села, градот Ресен не бил ослободен. Во втората половина на август во Ресен пристигнале три одреди турска војска и броен башибозук, вкупно околу 600 души со цел да ги задушат восстаничките сили во реонот. Во градот Ресен започнала младотурската револуција на 3 јули 1908 година, кога турскиот офицер Ахмет Нијазид Бек организирал прва востаничка чета составена од турски војници и граѓани. Кон оваа револуција масовно се приклучили и македонците. Целта на револуцијата била модернизација, уставност и демократизација на земјата. За време на фашистичката окупација, Преспа доживува уште едно распарчување. Северниот дел со градот Ресен потпаднал под бугарска окупација, а делот јужно од Ресен под италијанска окупација и приклучен кон така наречената Голема Албанија. Уште во 1941 година комунистите од Преспа ги започна подготовките за оружена борба против окупаторите. Пролетта 1942 беа формирани првите партизански групи, а на 6 јули 1942 година на целото Златари бил формиран Битолско-преспанскиот партизански одред. На 2 август 1943 во непосредна близина на село Отешево било одржано познато преспанско советување на кое присуствувале членови на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија, главниот штаб на Народно-ослободителната војна, а тука биле донесени важни одлуки за понатамошниот разгор на востанието во Македонија. Голем број преспани активно учествува во повеќе единици на НОВ на Македонија. Дефинитивно Преспа своето ослободување го дочека на 11 септември 1944 година. Во единиците на НОВ и партизанските одреди од Преспа учествувале 1902 борци. Од нив носители на партизанска споменица 1941 биле 29 борци. Поетот Мите Богоевски бил прогласен за народен херој. Во борбите за ослободување на Македонија загинале 128 борци. Поистакнати команданти и раководители од Преспа се Наум Василевски Овчарот, Мите Трповски Војводата, Цветко Зуновски и други. Пари јас да свечалам, назад пак да се вратам. Ако дете замина, далеку во тугина. Пари јас да свечалам, назад пак да се вратам. Преспа ке мала и Ресен ке тесен, сите да не собере. Кој со пари, кој без пари, дома на се вратиме, сите ние печалбари. Преспа ке мала и Ресен ке тесен, сите да не собере. Кој со пари, кој без пари, дома на се вратиме, сите ние печалбари. Годините минаја, вечиња пораснаја. Мајка, татко оставив, другари заборавив. Годините минаја, вечиња пораснаја. Преспа ке мала и Ресен ке тесен, сите да не собере. Кој со пари, кој без пари, дома на се вратиме, сите ние печалбари. Преспа ке мала и Ресен ке
dete se site da ne sobere. Doj su pari koj bez pari, doma da se vrati me, site nije pečalbari. Se nasme, ajde si te prespani, doma da se vrati me, sonce da ne ogre, prespa da se nasme. Prespa ke mala i resen ke tesen, si te da ne sobere. Koj su pari, koj bez pari, doma da se vrati me, si te nije pečalbari. Prespa ke mala i resen ke tesen, si te da ne sobere. Koj su pari, koj bez pari, doma da se vrati me, si te nije pečalbari. От знаменитостите археолошки на оѓалишта, Црквата Свети Ѓорги, осамена од римско време. Црквата Свети Кирил Методи, изградена 1894 година. Црквата Свети Ѓорги, изградена во 1844 година. Црквата Свети Петар и Павле во местноста во Доброво. Црква Света Троица, изградена во 1929 година, а обновена 2016 година. Црква Свети Јован Крстител, манастирска црква, а се наоѓа во местноста Татарчева Корија. Поранешни цркви, а претворени во џамии. Хаџи Муратовата џамија или Горна џамија, изградена во 17. век, и Хаџи Рамадановата џамија или Долна џамија, изградена во 1592 година. Познати личности од ресен се Светко Трајков, еден од кемиџиите кој беше учесник во солунските атентати, потоа Наум Туфекчиев, македонски револуционер, учесник на македонското револуционерно движење, Христо Татарчев, основоположник и председател на македонската револуционерна организација во Солун, потоа Ахмет Ниязибек, кој беше водач на младотурската револуција, Захарина Веловска, прва дипломирана лекарка од Македонија, беше родена 1873 година, а умре 1940 година. Кирил Милјовски, македонски комунист, академик и прв ректор на Универзитетот во Скопје, Радослав Петковски, македонски писател, Борис Милјовски, македонски публицист и дипломат, Срезо Срезовски, македонски академик, Светлана Христова Јоцич, македонска поетеса, есеист и писател за деца, Ристо Никоски, македонски дипломат и поранешен амбасадор, Наде Проева, македонска историчарка и класицист, Кемал Комина, македонски поет, раскажувач, драмски автор и преведувач, Пимен Европски, инако роден како Сотир Илиевски, владика на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, митрополит на Европската епархија, Даниела Илиевска, македонска вајарка, и Владо Недановски, македонски ракометар. Ете, тоа беше околу градот Ресен, а во едната наша емисија ќе ве запознаеме со Преспанското езеро. Thank you.
И овој пат ќе се дружиме со вистинската историја на Македонија, но затоа повторно ни помага нашиот познат сонародник Христо Ивановски, еден од најголемите познавачи на македонската историја во светот и пошироко. Еве што пишува. Повик до поранешниот амбасадор на Соединетите Американски држави во Република Македонија за неговите злостори и следи. Бидејќи ние македонците сме антички, што го изјавиле исто така Вилијам Глестон во 1897 година, Вилијам Чрчил и други, а елаците се непознат народ, кој исто го рекол Лоренц Игелбергер и други, арнаутите биле пак 100% само мухамедани со 100% мухамедански партии, пратеници 90%, геги, од кои меѓу нив во гегите се черкези и татари, и само 10% тоски, што е еднакво на шкиптари, со шкиптарски јазик, кодифициран 1972 година, кој како и монголски татаро-турски мајер, како што рекол, и без словени родови на македонците со Хомеров јазик, кој бил словенски пасов 1815 година, и само славо македонски, грчкиот лингвист Чулкас 1907 и бугари со име на татарите од јазик 2 од 2 на 20-тиот век, го рекол Ханс Лотар Штепан во 2004 година, под итно амбасадорот на Соединетите Американски држави, носител на настаните од 27 април 2017 година, да признае дека македонците не се терористи, како што не беа терористи со протестите по повод на Трамп. И токму Трамп сакаше да го трампа ѓаволот од законодавниот дом со слобода на народот. И следи најдно, сад мора да ги раскини рамковниот договор со арнаутите, кои според Штепан биле натрапници и вистински окупатори за активен апархејт во Република Македонија, од кои за македонците како православни им нема спас. Елаци, грци, цигани со индиски музички инструмент, бузука од индици колонизирани на Пелопонес 14. и 15. век, а и Кавказ од 1923 година само со турски јазик. Македонците се одродувале од Хомеров јазик со Катаревуса и Димотики 1977, а и договор со Бугарија, Македонија била дека река Дунав, Белград и Смедерево македонски. Во 1897 година премиерот на Англија Вилијам Гледстон го изговорил за нас славното: Why not Macedonia for Macedonians as well as Bulgaria for Bulgarians and Serbia for Serbians? Односно, зошто на Македонија не Македонија за македонците, како Бугарија за бугарите и Србија за србите? Следи секогаш да запомнете, Филип II, Александар Велики и Аристотел се македонци, Кирил и Методи се македонци, македонците не се словени, македонците не се грци, Македонија на македонците, Вилијам Гледстон, 1897 година. Македонци е равно на македонци, словени според Божјо слово и грци под Цариградската црква. Винстон Чрчил во неколку наврати има изјавено: Балканот произведува повеќе историја отколку што може да ја конзумира, но тоа е само краткиот дел од неговата изјава, во целосниот дел се вели: Целата историја на Европа е поврзана со Македонија. Европа ја подели Македонија во 1913-та, за време на Првата светска војна најголемите битки се водени на македонската територија. Правени се обиди за асимилација на македонците, за среќа безуспешни. На крајот во еден дел од Македонија, македонците создадоа своја држава во рамки на Југославија. Но таквата причина ја исплаши Грција, па направи екзодус над македонците. Македонците се потомци на Филип и Александар и имаат право да живеат во своја држава. Но се плашам дека нивната пребогата историја во иднина ќе им донесе преголеми проблеми, кои ќе им ги наметнат Бугарија и Грција, затоа што имаат страф од постоењето на Македонија и македонците. Лоренц Игелбергер, екс државен секретар на Соединетите Американски држави во Македонија, никогаш рекол дека не била грчка.
Навел, античките грци никогаш не тврдели дека Македонија е нивна и никогаш не ги прифатиле нити Филип, нити Александар како своји легитимни владатели. Грција има право да ја присвојува античката македонска историја. Грција тврди дека Македон има или Македонија и Александар Македонски се нивни. Тоа е лажно тврдење. Подемот на Македонија за време на Филип и на неговиот син Александар бил дочекан со забележлив немир и со војно спротиставување, чиј резултат бил страутен пораз на градовите како Атина, Теба, Херонеја и Олинт. Филип и Александар од страна на грците биле сметени за тирани кои ја урирвале слободата на грците. Тоа што современите грци тврдат дека античкото царство на Македонија е нивно, представува своевидно игнорирање на еден историски факт. Грција нема историско, ниту какво и да е друго право да го оспорува името Македонија. Тоа е незрево и будалисто да се оценува една прославена земја и нација. Следи британскиот новинар, обштественик и познавач на македонските и балканските околности Хенри Ноел Брелсворт, веднаш по Илинденското восстание за нашиот народ напишал: «Тие се народ врзан за почвата, вкостени во своите села со ограничен обсек на чувства кои побожно се вртат околу нивните планини, нивните реки и нивните древни цркви. Нација на селани, што тргнува со вакви конзервативни одлики, бргу ќе развие вистински патриотизам. Нивните балади за бунт, во кои зборот Македонија се јавува во секој рефрен, докажува дека тие има татковина. Македонија и македонци се отпеани само кај нас, од нас, македонци». Исто така, критјаните и македонците говореле со Хомеров јазик, кој бил словенски, рекол германскиот лингвист Пасов во 1815 година, и со исто писмо, црти и рецки, словенски руни, потврдено камен, Розета, Египет и гробницата на Филип Македонски. Од гробницата сите наоди биле скриени на тајно место, па издробени и фрлени тајно во Егејско море. Од музеите во Атина биле донесени наоди на јонско писмо, кое станало коинско. Па на јонското писмо за Филип Македонски каменот во црквата Света Ана во село Олевени Битола беше исклесан за да нема трак и така натаму. Чулкас го обеселил и Џон Топ за македонците во Пакистан соопштил дека тие биле словени, што бил и за гробот на Филип Македонски за словенски црти рецки, односно руни, од Иокономидес со кафе најтно го отруле. Григор Прличев од грчкиот крал Отон за Сердарот во 1860 година добил награда. Делото било напишано на Койне. Па според Јан, 1865 година, Койне бил византиски јазик. Се потврдува во 1865 година службен бил само Којне од македонската Александрија од 300 година пред нашата ера. Токму и затоа Илијада на Којне била преведена само во третиот век пред нашата ера. Па бидејќи Којне не бил разбирлив за населението, Корајс Којне го реформирал и го создал Катаревуса. Катаревуса го прифатила Цариградската патриаршија во 1868 година. Се потврдува, се до 1868 година немало елатски народ со елатски јазик, со Којне Катаревуса и Димотики 1977 година не се разбирал нашиот Хомеров јазик, кој бил само словенски, вели Пасов во 1815-та и само славо македонски, вели грчкиот лингвист Чулкас во 1907 година. Тоа беше од нашиот сонародник Христо Ивановски, на кој му благодариме од се срце.
sestri Makedonci. Sonce to otkud leš, već luke žive, rakja sestri Makedonci. Пред да одиме со крајот на нашата вечерашна емисија, кликнете на subscribe. Со тоа ја поддржувате и радиопрограмата Глас од Македонија. Последните минути од вечерашнава наша емисија повторно сме со песна од мојата поезија, но овој пат сатирична песна. Се правиш маш, а си колку едно најмало оревче, шикле кафтиче, боксер несуден, илузирајки дека цел народ голтепа со твојот збор, така наречен глумец префриган. Но маската ти падна. Кого сакаш да го собориш? Ако мислиш дјаволот, ти веќе си негов пријател. А ако мислиш Господ, немојкин си. Затоа спушти се и седни на местото каде што си бил порано, за да не бидеш ошамарен. Едно момче имам, мамо, мош нема лечко. Се по мене оди, заполи ме држи. Ке појдам да ме са, мамо, и оно по мене. Заполи ме држи, мамо, само ме препиња. Чекај ме да домори, меси ми кравајче. Јас ке го погледнам, мамо, од мука се смејам. Не сум ти дада лудо, туку сум ти жена. Желка ти во грло, чума те затрело. Ке појдам на дрва, мамо, и оно по мене. Јас на конј го качив, мамо, тој под конј се најде. Под мишка го носам, мамо, и конјот го водам. Пушти ме да домори, дај ми коледашка. Не сум ти дада лудо, туку сум ти жена. Желки те и зеле, волци те разнеле.
Did you know that the Voice of Macedonia has been producing its radio show for 53 years and is the longest running radio program in the diaspora? And now we have extended our programming to reach listeners all around the world so that everyone everywhere can enjoy our curated programs on YouTube. Hit like, share, and subscribe, and leave us a comment. На Христските извори. Се наближуват и последните минути и од ова наше петочно издание на Глас од Македонија. Се надевам дека и овој пат се разранодувавте со песната Изборот македонски. Благодареќи ви за вашето ценето внимание, слушајте не в недела од 6 часот навечер на брановата должина 101.3 FM, како и идниот петок од 8 часот навечер на YouTube. Вашиот уредник и водител Драгица Белчевска ви посакува добра ноќ и пријатен викенд.